За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите свински медаљони во луто-кисел сос. Прво го сечеме месото на парчиња. Медаљоните ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Ги толчиме со чук. Киселите краставички ги сечкаме на кругови. Ги пржиме медаљоните во тава на оган со загреано масло. И пиперките од туршија ги сечкаме на кругови. Откако ќе поруменат, медаљоните ги ставаме на чинија. На преостанатата мрснотија во тавата ги пржиме парчињата пиперки и кисели краставички. Со алатка ги гмечиме чешнињата лук. Ги додаваме во тавата. Сувата пиперка ја сечкаме на парчиња. Ја додаваме во тавата. Во тавата ги додаваме ловоровите листови и брашното. Налеваме 700 милилитри вода. Ги додаваме зрната црн пипер. Потоа ги враќаме медаљоните во тавата. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Чинијата за сервирање ја украсуваме со кругови црвена пиперка и гранчиња макдонос. На чинијата ги сервираме кришките претходно сварен компир. На чинијата скалесто ги сервираме медаљоните. Ги преливаме со луто киселиот сос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!